Сравнимо во комплексот и статов, каде што традиционално веќе секоја година се собираат сите ловџи од овој југоисточен регион овдека во Македонија. И овде со мене е еден од поактивните ловџи овдека во овој регион. Се работи за кого? Собствени на хотел Полин, Милчо Арсовски. Пред се ви посакувам добре дојавте, ви благодарам на посетата што дојавте да од вашата телевизија да малку да биде тоа. Да уловиме дел од атмосферата, да, како вие празнувате и како се собирате, да, на почетокот, да, на ловниот сезон. Да, ова веќе традиционално, меѓутоа ние сме нови членови во друштвото и статов. Меѓутоа вие индивидуално сте веќе повеќе години ловџија, така? Повеќе години, со тоа што јас доаѓам втора година во ова ловачко друштво, така да посакувам што повеќе членови да има во нашето друштво. Знаеш отприлика колку членови сте сега или? Па во моментот мислам дека над 150 до 200 членови сигурно имаме, може и повеќе. За да бидеш ловџија, освен пушка, друго што треба да имаш и да знаеш? За да бидеш ловџија, треба желба пред се да имаш и време. Значи, тоа е краток период. Значи неколку викенди се во годината што треба да навистина да ги да имаш можности да се дружиш со ловџиите и за да можеш да уловиш нешто. А ловите дивеч, така? Па да, пред се тука ловишето тука кај што се наоѓаме кај статов има мешан дивеч, меѓутим ете зависи кој како и како ќе успее и каква среќа има. Во тоа твоје толку години веќе активно ловење и пред да бидете член еве на истатов ловиштето, имаш ли така некој еве перцепција за тоа да се сетиш кој ти бил најголемиот улов кој што си го направил, тоа што ќе ти остане во сеќавање, еве да го споделиш овде со нас и со гледачите? Па да, обично ловењето се оди со повеќе членови, значи сам као единка не можеш да бидеш ловџија, мислам можеш да бидеш, меѓутоа уловот не може. Да, уловот значи поголема група сме, обично се оди во овој период, значи на дива свиња. Така да некој така еве колку килограми е било да ми кажеш. Па некој... имавме прошла година имавме некаде околу 200 220 килограми. Ловено, во овој регион, во тој регион, во ловишни статов. Јас ти благодарам и како велат, мирна рака и добар поглед, така? Па да, тоа е една посебна желба на ловџиите, секој кој ќе оди да улови нешто, барем. Меѓутим, све зависи од среќата и од спад, да, за да бидеш ловџија не треба многу да знаеш, меѓутим треба да бидеш попрецизен за да можеш да стрелаш. Исто така ви благодариме што ме посетивте. Еве ние кратко така прославуваме, значи денешниот ден го славиме со почеток на ловот. Му посакувам на сите друштва што ги имаат, концесионери што се низ Македонија, истото да го прават како ние што го правиме. Се надевам дека го прават. И мислам дека го прават, меѓутоа не знам дали сите. Сигурно, сигурно, би требало. И тие што не го прават, треба да го направат за еден повод да се направи. Значи, еден почеток на ловиште. Нормално и кој ќе завршиме, па пак ќе направиме уште една ловачка вечер. Ама да не снимеш двојците! И ловец сам, и рибарса. Овде со мене се ловец и риболовец, така? Да. Ајде опрашме прво риболовецот, затоа што ловецот има малку трема. Опрашам, има и презиме прво да се представиш, тоа е вообичаено, нели, да знаат гледачите за кого станува збор. За како Зоран Клянко. Зоран Клянко. Вие колку години сте веќе активен риболовец? 8 години. 8 години. И во тие 8 години, така да кажеш, некој од сите тие улови кои што си ги направил, кој ти е така некој највпечатлив, кој што ти еве останал во твојата меморија и кој бил најголем и се сеќаваш, или да кажеш некоја интересна случка еве да ја споделиш, што ти се има случајно додека си бил на риболов? Еве тука ми се има случајно на ловиште и статов. На ловиште и статов во езерото. Кога искаровме еден, уловивме еден краб од 10 кила, тоа беше многу тешко, али го фат. Зошто тешко? Па знаеш како се. Добро, 10 кила плюс тешко, зошто? Лош терен. Лош терен и...
сам беше или имаше луѓе околу теб? Кој што ти помогна? Имав еден другар. Да не е ловецот? Па и ловецот беше таа вечер со мене. Смеѓутоа кога го приготвувавте? Да. И ловецот беше таа вечер со мене. Тука спиевме. И ловецам! И реварса! И продолжуваме понатаму, значи еве слушнавме доста интересна случка на риболовецот, продолжуваме понатаму кај ловецот. Да го прашиме него, еве тој дошел од Куманово овде каво југоисточниот дел на Македонија, зошто дошел тука? Дали тука има нешто поголемо кој што го има видено да го фати, па еве да прашиме зашто станува збор? Па јас сум нај... голем љубител на лов. Имам слушната дека ова ловиште е едно од најдобрите ловишта во Македонија. Имам слушната дека Тито, председателот на бивша Југославија, бил два пати овде када лови во ова ловиште. Сега го има Благој Статов. Доваѓаме тука дружбата. Затоа тоа те инспирира еве да дојдеш од Кумано овде во Дојран и да станеш активен ловџи. Да, не само поради тоа, Дојран е прекрасно место. Езерово овде е прекрасно. Сега е во прифатна собственост на Благој Статов, на ловиште Статов. Доваѓаме, ловиме и риба. Има... Значи, не си само ловец. И риболовец, и ловец. Се. Имаш ти некој еве така посебен случај кој што ти се има случај од овде, освен еве таа што ја спомна, ако си била... Има многу случаи со тоа крапот он што го кажува. Има и превише случаи нокни, тие не можеме да ги кажуваме. Меѓутоа, ловиштево е пребогато со дивеч. Тоа биле во некоја хајка. Бевме во неколку хајки. Уловот беше добар. Со соработка на сите ловџи од овде од крајот. Да, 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 вие знаете добро исто. Оне е постар ловец од овде, кај се убацува во кадарот. Се уфрлам? Да, да. Во муабето? Муабето, де. Иначе, ловиштево е прекрасно. Просто за уживање, за дружба, за ловење. Има луѓе од Италија и да тука ловат. И така. А секоја година се собирате така на почетокот на ловната сезона? Секој 11 октомври ние традиција ни стана веќе, откако е отворено ловиштето и Статов. 3-4-5 години тука се собираме. И вака, си дружиме ловџи и сите. Риболовци... Ловџи. Еве ова година и Боро извади дозвола за лов и тој ќе биде ловџија, синот на Благој Статов. Ловец или риболовец? Што? Па, пред некој ден баш ни се скина тука еден крап на мене и на него. И ловецам, и риварса! Thank you.
продолжуваме понатаму ево да се дружиме со ловците овдека на ловиштето и Статов, меѓутоа еве до мене е и еден од другарите на собственикот на ловиштето и Статов, Благој Статов, тоа е Дина Попкочев, долгогодишен пријател и другар на собственикот Благој и Статов. Најпрво здраво живо, како сте? Фала на поканата, добро. Драго ми е што имам можност да кажам некој збор за Благоја и Статов, кој што во Дојран и Дојранско е да почнеме вака. Тој е тука во Дојран, инвестира во овој регион, во југоисточниот дел на Македонија. Зошто тоа го прави? Кои се тука приоритетите на овој регион, кој што еве на Благоја и Статов сепак придонеле тој да размисли овдека да го донесе својот капитал и да се развива и тој, а воедно и да го развива самиот југоисточен регион со тоа што тој го прави. Значи, се наоѓаме на околу 350 метра надморска височина, северо-западно од Нов Дојран, на местото викано Карабалија. Во картите на ловните карти на Македонија, познат терен за ловджиите, претежно на дива свиња, и ловиште кое што е многу богато со храна за дива свиња, и тука буквално е рај за тој жив свет. Благоја и Статов не случајно се определи да инвестира во овој дел, почнувајќи од хотелот во Нов Дојран, па сега еве тука на овој терен, затоа што во прашање е љубов. Тој откако знае за себе, детството, младоста ја минал во Дојран, првите љубовни афери кој што го прателе ги поминал во Дојран, и затоа се определил за Дојран, затоа што старите велат каменот си тежи на своето место. И Благоја со неговата неговиот ентузијазам и љубов према овој крај допринесе овој крај да го промени својот лик. Замислете си го Нов Дојран без Благоја и Статов или без неговиот објект. Тогаш ќе ви каже се и развојот и динамиката со кој што се движи инвестицијата или инвестирањето на Благоја и Статов. Тој од спортист сепак еве нешто сосема различно сега прави. Тој е вечен оптимист. Тој е човек со големо срце кој што своите замисли ги реализира. Пределот кој припитоми, кој што беше напуштен, гледате каква убавина е тука. Во каков центар на убавина се наоѓаме. Верувам дека во иднина овој простор ќе биде многу поубав, многу попривлечен, како за домашни, така и за... Јас мислам дека веќе и привлечен. Да, апсолутно. Меѓутоа, тоа е почеток. Кај би ми бил крајот? И веројатно во развојот на ваквите центри ќе се определи да помага и државата. Се надеваме. Вие колку години, еве, ајде да го свртиме муабетот, да не одиме веќе да бегаме од контекстот. Вие се дружите со Благоја и Статов, од кога се познавате, колку години се дружите, како настана еве вашето спријателување со него, затоа што, како што рековте, тој е тука, детството го има поминато во Дојран, дали вие сте биле еден од оние маалски другари што ги велиме ние на Благоја и Статов? Од кога знам за себе, знам и за Благоја и Статов. Тој во Дојран доаѓа од најраното детство, во 60-тите години, со извидниците, и тука се правеше одредени дружби со тоа што, особено на потезот на партизан во Стар Дојран, кај што се спремаше логорска ватра на времето. И тука почна дружењето, запознавање, затоа што тој е многу дружелюбив човек. Човек со, пак ќе повторам, со големо срце, ги сака сите луѓе. Емоциите негови одат до
Той прави, че знае да се плаче. Вие сте били, значи, сте се познавали още от той период, кога той все още не е станал звезда? Абсолютно. Абсолютно. Той от неговата най-рана младост. Мегу това, после това, преко дружбите, преко студентски игри, що сме ги имали, младински игри, ние от Дойран во Струмица, тие тука и така натаму. Па това приятелство продължува до ден денеска и много ми е жал, що той сега не е тука. Морал да замине со репрезентацијата. И минатата година исто така имаше таква некоја обврска. И тоа е тоа професионално сега динамич, што е прави. Динамичен човек, спортист, вечит спортист. И мислам дека тука нема да застане. Се надевам и ние дека тоа нема да биде се што гледам, иако до сега доста има што да се види. И се надевам дека повторно ќе се видиме на арената година, ќе направиме уште една дружба, уште по-богата ќе има, уште повеќе ловци, уште повеќе членови во ова ловиште и воедно уште многу, многу пријатели и другари кои што се на благо и статов ќе бидат присутни овде. Да, се надевам и јас. Ако во бивша Југославија, овој простор бил означен како најбогатиот простор на дива свиња во на просторите на Југославија, тоа значи дека со ревитализацијата на овој простор ќе се случи и ревитализација на дивечот на овој простор и ќе биде многу привлечен како за домашни, така и за странски љубители на тој спорт.